Имавме поднесено амандмани на овој ребаланс. Има над 160 амандмани кои што се поднесени. 142 амандмани се останати. Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата ќе ги повлече сите преостанати амандмани. Притоа најавуваме дека ќе поднесеме два комисиски амандмани. Прво, еден комисиски амандман кој што ќе се однесува за последиците од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани и за кој што ќе обезбедиме средства за обештетување на семејствата на починатите, меѓутоа и за сите кои што се повредени од овој пожар. И вториот амандман кој што ќе го побараме, амандман со кој што ќе одделиме финансиски средства за зајакнење на капацитетите за справување со пожари. Еве, ова се нашите две теми кои што сметаме дека да покажеме на граѓаните дека сме заедно, сплотени, солидарни, единствени и таквата порака на соработка да ја покажеме токму во моменти кога најмногу е потребно за граѓаните на Македонија.